Преку проектните активности од ликовна уметност во Обштинското основно училиште Дедујо Малешевски од Берово заврши реализацијата на проектот насловен «Разубавување на училиштето». Во проектот беа опфатени учениците од 9-то одделение, а истиот предвидуваше изработка на зидни слики во боја во дел од училишните ходници. Јас имам за задача да цртам растенија во морето и... Така, колку, какви боји му требуваш? Светли и темни бои, ги комбинираме боите за да добиеме нијанси кои ќе одговараат. Кој е мотивот за на... Па да го представиме морскиот свет овде на зидот и да го разобавиме. До крајот на годината мислам дека ќе го завршиме и треба. Континуирано во последните три учебни години, преку изборниот предмет, проекти од ликовна уметност, наставникот по ликовно образование Маца Пејовска, заедно со учениците од деветите одделенија, сметајќи ги како најискусни од сите ученици, почнаа со разобувување на училишните простори. Исто така, овој континуитет продолжи и оваа учебна година. Освен оваа активност, Обштинското основно училиште Дедујо Малешевски од Берово заедно со Обштинското средно училиште Ацо Русковски влегува на листата на 29-ти училиште од Македонија кои добија зелено знаме на конкурсот за наградување на градинки основни и средни училишта, вклучени во првата, втората и третата година од имплементацијата на програмата «Интеграција на еколошката едукација во македонскиот образовен систем». Со самиот тој статус, за нас како училиште се отвараат вратите за аплицирање во идни проекти, со што бенефит ќе имаат самите ученици, вработени, родителите и пошироката јавност. Добивањето на зеленото знаме за Беровските училишта е уште еден доказ дека во Општина Берово се работи на подобрување на условите за живот, подигање на еколошката свест и подобрување на образовниот процес.